спекулациите за наводни киднапери и наводна препродажба на човечки органи. Тоа се лаги и дезинформации. Со вакви лаги и дезинформации се наштетува и на општеството, и на граѓаните на кои навистина им е потребна помош. Ниту има случаи на киднапирање, ниту пак на лицата што во последните неколку случаи си го одземаа животот, им не достигале органи. Тоа го потврди и судска медицина. Во Северна Македонија нема ниту еден случај на убиство поради вадење на органи. Апелирам граѓаните да бидат спокојни и да не наседнуваат на ваквите лаги. Апсолутно неточни се и наводите дека расте бројот на исчезнати лица.